ВМРО јавно го проziva министерот Филипче. Бара одговори за еднината на Кочанската болница. Господине министер, дали ќе има затворање на дел од Кочанската болница како одредени оделенија? Дали ќе има овозможите на граѓаните на Кочани увид во експрес физибилити студијата пред да се почне со реализација? За километрите. Граѓанските потреби се пред се и Делчево Штип не се 15 километри за 15 минути. Да ги објасните километрите, да се каже јавно начинот, смислата и потребата од приватизација на Кочанската болница. А за болните, тоа допрва ќе осетат на своја кожа. Сте ги смешале километрите, господине министер. Бројките се обратно и плюс минутите ви се саат време губење, а болниот ви е без задолжителна протоколарна терапија. Знаете, веќе лекар сте. Стои во отвореното писмо од ВМРО-ДПМНЕ Кочани до министерот за здравство Венко Филипче.